Затоа што Не сега да не испадне да изградиме, а џабе да изградиме. нема да е џабе, тоа тргнав да објаснувам. Затоа што ако сега тргнете од Атина, на пример, до Виена и одите преку Софија, тоа е 335 километри подолго, што за карго сообраќајот значи многу и во време и во пари. Чини тоа. Да не зборам колку пари треба да се вложат за да се тоа направи. Но ако немаше пруга брза низ Македонија, ќе одеа. Подобро 335 километри плюс него воопшто да не може да стигне. И јас затоа така бев упорен уште минатата година, само што бев избран, дека мора овој момент да го зграбчиме, дека сега е времето и дека ако не го направиме, Македонија од центар на Балканот ќе остане слепо црево. Македонија е единствена држава каде што два паневропски коридори се сечат, коридорот 8 и 10, исток-запад и север-југ, и можевме да дојдеме во ситуација да Македонија е заобиколена. Сега Македонија ќе е центар и најдобар доказ ова што ја кажувам. Јас кога бев во Виена, ми пристапија членови на австриската влада и ми дадоа драв договор со австријски железници, со ОББ, кои што сакаат да ги користат локомотивите на Македонски железници транспорт и вагоните за превоз на карго на карго товар, затоа што знаат дека сообраќајот ќе поминува овдека. И ние не спиеме, веќе договоривме со Европската банка за обнова и развој, да купиме најмалце 5 нови електрични локомотиви. Во моментов Македонија има 11, 4 се релативно нови, 7 се за жал стари. Лани имавме 0 кога бевме избрани и композиции лежеа по македонските пруги. Сметаме дека со 9 локомотиви кои што се нови или релативно нови и се електрични, затоа што не сакаме да загадуваат, ќе може целиот сообраќај кој што ќе поминува низ Македонија да биде обслужен. Мицковски спомена дека законот за либерализација на железничкиот сообраќај е еден од тие што ги бара Европската унија со реформската агенда, ќе се донесе тоа? Тука ставот ни е јасен дека до членство во Европската унија ќе го задржиме Македонски железници транспорт како национален оператор. Здравје Господ, кога ќе влеземе во Европска унија, ќе зборуваме за други опции. Добро, брзо ни поминува времето, сега веројатно ќе поминеме на неколку прашања што ги интересираат веројатно повеќе гледачите. За градскиот воз Зелениково Скопје најавивте дека веќе се гради тоа, ставивте нели камен темелник, тоа реконструкција треба да биде готово до мај. Да. Колку возови со која динамика ќе се 25 километри се, значи релативно долга траса, која што се работи во моментов, се работи со добро темпо. За жал временските услови не послужија, скоро и да немаме ден кој што не е врнежлив, но се работи на терен и очекувам, значи, мај-јуни следна година да таа линија, првата линија е завршена и веќе првиот воз да го пуштиме. Кој возови? Кинеските ќе возат, тие со 30? Тие се најдоброто што го имаме во моментов и за град Скопје сосем доволни. Некаде околу 250 патници е нешто што е со која динамика ќе сообраќаат? През периодот ќе утро попладне, значи кога луѓето одат на работа или во училиште и кога се враќаат, а после тоа на 1 час и 9 минути ќе... Добро, ова линија има доста луѓе и поминува низ населени места, но планирате уште две други траси. Едната е од Миладиновци Илинден, другата е од Ѓорче Петров. Ова Ѓорче Петров многу врти, преку Скопје север, преку Железара. Видете, ова дали се планира нова траса да се гради? Генерално ова се линии кои што треба да помогнат на општините кои што гравитираат кон Скопје, како што е, например, општина Зелениково или општина Илинден, и општините кои што се имаат приградски населби, полесно стигаат до центар. Вие денес ако тргнете во Шпиц од Драчево до центар, ви требаат час и половина. Со градскиот воз ќе стигнете за 11 до 13 минути на новата железничка. Ќе биде многу вртење од Ѓорче. Но ќе е секако пократко од час и половина кои што и од Ѓорче ви требаат до центар во Шпиц. Најавивте и нови автобуси како дел од овој цел комплет за градскиот превоз во Скопје. Пропадна првиот тендер. Да. Кога ќе биде распишан новиот? Сега се обидуваме да најдеме алтернативно финансирање, затоа што условите се променија. Ние сакавме да практично врската за финансирање биде на оној кој што ќе ги нуди автобусите. За жал, имаше еден понудувач кој што не ги исполнуваше условите и никој друг не се пријави. Сега се обидуваме да најдеме креативни решенија околу финансирањето, кое што очигледно тоа не требаше да се купат од буџет тие автобуси? Од буџет, но идејата беше да се плаќаат на 5 години. Како на лизинг? Па не е класичен лизинг, туку на одложено плаќање. Можеби тоа е најсоодветен збор.
Сега се обидуваме да најдеме други начини на финансирање и се надевам дека за брзо време ќе излеземе со решение. Добро. Најавивте нова делница дека ќе се пушти од Охрид Кичево автопатот. Да, таму се случи тоа? делот кој што е кај Требеништа и сега да не одам село по село, кој што не беше дел од ова што го пуштивме сега како автопат, ќе биде пуштен до Нова година. Се поврзуваат сите села кои што се по трасата, ниедно нема да остане неповрзано. Еве сега се гради надпатник кај Подмолје, така што нема кај Свети Размо има подолу веќе готов надпатник, така што нема населено место кое што нема да е поврзано, а се надевам веќе до пролет дека ќе можеме да пуштиме и нови километри автопат и до лето се надевам дека и тунелите ќе ги пуштиме. До крајот на 26-та треба да биде готов цел. До крајот на 26-та, ако е времето како оваа сезона, може би првата половина на 2027 година, затоа што сега е невозможно да се работи во вакви временски услови, не е ова оправдание, реалност е на 1 октомври снег заврна и тоа е планинско подрачје каде што се работи сега, не е прекинато да врне или дошт или снег во континуитет со Добро, месец. споменавте и сами, ние веќе како држава враќаме за овој кредит кинески, а патов е далеко од готов, стана легендарен 11-12 години. Ќе има ли одговорност? Ќе одговара ли некој или не може да се лоцира кој е виновен што толку време се одоговечува? Јас реков дека нема да давам оправданија и образложенија, дури не го завршиме, затоа што не сакам да изгледам во очите на јавноста дека барам изговори, но кога ќе го завршиме ќе излезам со многу детален извештај што се правило, кој правил, зашто правил и како правил. И секако да не застара до тогаш дела. Доколку има простор, не знам овие судији и обвинителиве дали ќе им се работи, што ги зборувавме на почеток на емисијава, но доколку има простор и интерес, секако треба да има одговорност, но треба и фервака да ја поставиме работите, тоа е дека изведувач таму е Power China или Sinohydro, која што се бројува во топ 10 компании во светот во делот на градежништво. Што ако е погрешен проектот, што се виновни тие? Ни покажуваат видеа, висечи мостови градат, подземни, не знам, тунели кои што одат под вода, па нели се луѓе на бранови и така натака, малце сум ироничен. А овдека 57 километри не може да ги завршат, така што јас ги притискам на дневна основа да си ја завршат својот дел од работата за која што се платени. Да, тие се вадеа дека проектот е сгрешен. Па нека си го поправат. И тоа имаше нели земјиште. Значи, вие тоа знаете како е, како еве, да речеме врвна компанија да ангажирате да ви изгради куќа, да ви изгради куќата, ви падне куќата и да ви речи сгрешен е проектот, па што не го коригира проектот, зашто те ангажирал тој кој што ја гради куќата? Добро, во вашиот мандат се најави трет мобилен оператор, таа постапка тече, се одложи малку ради изборите, но сега дојде известување од агенцијата од она што видов од АЕК, јануар ќе го имаме. Да не се пишманат нешто или е само бирократски технички причини? Од она што го знам, тие беа спремни и за сега, ама тоа е тоа, не можеме да одиме против законите. Добро, како Министерство летово распишавте и тендер за фирма која би ги уривала објектите од А категорија, дивоградби кои се изградени во заштитени подрачја, Охрид и другите заштитени подрачја. Дали е избрана оваа фирма, кога и како ќе постапи? Избрана е и да се заблагодарам на оние кои што учествуваа, затоа што на трета успеавме, два пати никој не се уеше. Јас знам дека не е најпријатна работа да се рушат дивоградби, знам дека многу моќни македонски компании не се нафаќаат. И тоа е со двоен морал, од една страна, нели бараат работа, бараат нели овие од градежнава комора македонски компании да работеле и така натака, а кога треба да се спроведува правото и законот, не се плашат од освети веројатно после. Да, ма тоа знаете како треба кога Албанија го реши тоа со државна фирма. Кога настапувате и кога зборувате, треба секогаш да и себе малце се погледате. Но тоа е за моја дискусија со градежната комора, како и да е, сега конечно имаме компанија. Имаме два готови веќе предмети, комплетно завршени со судски инстанции и така натака. Едниот е, не би одел најпрецизно за да не им дадам да се спремат. Едниот е во Скопската околина, вториот е во Охридската, така што за брзо ќе видите и резултати. Кои се овие објекти од А категорија? Што се подразбира под тие објекти? А категорија се објекти кои што се, например, автопати, железници, така натака, но секако тоа не може да е дивоградба. Се работи за објекти кои што се, например, комерцијални. Сега, ако кажам директно, ќе знаат кои се овие во Скопскиот регион. Објекти кои што се во заштитено подрачје, малце сум поописен, да не им давам можност да се спремаат. Добро, УНЕСКО имаше забелешки за Охрид, за Стојничичко блато, за тоа е во комплексот надлежност на Горица. општината. Тука е општината. Вие
кога говоревте за градењето, велите дека Македонија фалат хотели со 5 звезди, ќе се менува нешто во законот за градење, ќе се Апсолутно и фалат, и тоа е факт. Не може ние да очекуваме туризам да развиваме без соодветни сместувачки капацитети. 20% раст имаме на туризмот од изборот на оваа влада. Но лично гледам дека тој раст е лимитиран, затоа што веќе стигаме до врвот на она што може да го поднесе во моментов македонскиот туристички сектор. Ние правиме многу во делот на привлекување на туристи. За само една година обезбедивме 21 нова дестинација кон Скопскиот и Охридскиот аеродром, веќе доаѓаат нови. Еве Охрид има уште 2. Можам премиерно да кажам вечерва дека Остријан ќе лета редовно Виена Охрид. Тоа е една голема новина што ќе дополнително поврзи градот со цела Европа. Но тие луѓе кои ќе дојдат бараат квалитет. И факт е дека хотелските комплекси кои што ги имаме во Македонија со исклучок на неколку објекти во Скопје се од 70-тите и 80-тите години на Има проблем да се гради во Охрид, зашто не само во Охрид, има проблем да се гради и во Скопје. Затоа што ако некој сега сака, има проблем да се гради во Гевгелија, многу атрактивна е. Има проблем да се гради во Штип, на кој што му треба добар хотел, на пример. Има проблем, Епиналди има проблем во Битола, ако сака. Како проблем? Нема дупови, нема што нема? Точно. Значи, за да се изгради еден хотел, потребно е да се донесе цел детален урбанистички план. Се донесе цел детален урбанистички план, тоа трае со години, прво. Второ, знаете која е енергијата околу градежништвото. Често тие детални урбанистички планови предизвикуваат контроверза во јавноста и најголем дел од градоначалниците не се ни обидуваат да ги донесат. И ги разбирам, затоа што има после тоа контроверзи кои што можат да влијаат и на нивното работење и на нивната политичка кариера. Сега да ни дојде нас инвеститор, ние немаме да му понудиме повеќе од 2 локации за изградба на хотел на ниво на држава. На ниво на држава. И се може, јас читав некои отворени писма кои јас не знам, еве да не одам со ниједен град, никога да не навредам, како да не сум од Охрид, како да сум од друго место, воздухот каков бил и така натака. Воздухот е таков од градоначалникот од СДСМ кој што 2 мандати го уништи градот, заради кое што сега УНЕСКО реагира со право. Не е затоа што хотели има или нема. И сега ние можеме вака да живееме во виртуелни светови, да се само залажуваме и не го развиваме туризмот. Сега не развиваме туризам, не развиваме индустрија. Излез на море за жал немаме. Диаманти не најдовме во овие 30 и кусур години како држава. Злато уште помалце. Ќе си одат луѓето, ќе си одат, сите бараат некој напредок, некој живот и така натака. Така што многу е убаво се раскажуваат приказните од фотелја или пред компјутер да се куца со добра службеничка плата од некоја јавна институција во која што се работи, ама кога ќе се излезе на пазар и кога ќе се проба нешто да се инвестира и таа инвестиција се врати, изгледа многу тешко. Планирате значи некакви промени на законот за градба? Јас ја отворив дебатава, го очекував ова како реакција, но мислам дека мнозинството е тивко и мнозинството ова го поддржува, знам како фидбек добивам во лична комуникација и мора да ја олесниме процедурата, повторувам, за изградба на хотели. Транспарентно, да. Не за апартмански комплекси, не за апартмани за продавање, исклучиво за хотели, тоа е така наречена Б5 категорија и дури можеме да се договориме со јавноста да тоа може да се прави само за инвестиција која што ќе над XY вредност, да не биде со 5 соби или со 10 соби, туку за посериозни инвестиции. Така, некој светски ланец на хотели. Да, фали во Охрид, нема таков ниту еден. Јас велам, во Скопје фали, во Штип фали, во Битола фали, во Гевгелија фали. Во моментов да дојде инвеститор да рече дајте ми во овие 5 града по една локација, немаме да му понудиме. Ова случајот со Дивоградби во Чаир го извади на површина проблемот со овие случаи. Сега слушаме Коцевски дека најавува дека веќе предметот е при крај, дека ќе се отвори формална истрага, очигледно има докази за тие дивоградби, но покажа дека Македонија нема ефикасен систем за спречување и за борба со дивоградбите. Сега и тука има разни
теории дека инспекцијскиот надзор не е соодветен, дека намерно се преклопуваат надлежностите. Сега град Скопје немал инспекција, па општините имале, па државата имала, па немала. Вие велите тоа е за тоа се надлежни општините. Има ли начин да се надмине ова и да се постапува да не се дозволува да никнуваат дивоградби? Знаете, џабе се донесе тој закон за легализација кој требаше да стави крај нели на дивоградбите кога повторно никнуваат. Тоа е одговорност на општините и во најголем дел од општините, во огромен процент од општините, вакви појави нема. Што значи дека не е тоа нешто што е тешко да се постигне. Секаде, онаму каде што има, треба да биде санкционирано. Но најголем дел од општините немаат вакви проблеми и треба им се честита за тоа што добро работат. Не планирате некакви системски промени во... Па не мислам дека решение е нов закон за легализација на дивоградби, зашто крајте на Скопје Орце Георгиевски предложили да стане под државна капа, под инспекторатот државен за градежништво, или пак да се формира под град Скопје да има инспекција. Добро, ама тоа не значи легализација. Тоа значи казнување на оние кои што граделе нелегално и тоа е добар концепт. Но не мислам дека решение е легализација. Да нема нова легализација, па што ќе се прави со овие згради ако не се уриваат? Премиерот рече ние не уриваме. Тој кој што градел нелегално треба да е свесен дека градел нелегално, а премиерот го кажа во сосема друг контекст, а тоа е дека не можеме ние волонтаристички да излеземе и да уриваме или да не уриваме, за тоа треба да се има судска одлука дека е тоа дивоградба и се знае после како се постапува. Има одредби во законот. Луѓе купиле таму станови, се како ќе се урива, тоа не може да се урива. Секој носи одговорност за она што го правил. Секој. Значи, свесно се прават тие работи. Како вие можете да купите стан да не добијате имотен лист? Како? А не можете да имате имотен лист во дивоградба. Значи, вие не планирате нова легализација? Барем данок да плаќаат се, ако не... Оти вака ништо, ни данок ќе плаќаат, ни ќе се уриваат, ништо нема. Ова е мое лично мислење, оставам други да имаат различно мислење. Мислам дека тоа е стимулирање на дополнителни проблеми. Затоа што ако повторно одиме со такви решенија, па некој друг ќе си рече, чекај ја да изградам дивоградба, сигурно пак ќе донесе. Не, ако не претходно не се изгради ефикасен механизам да се спречува, џабе ќе биде повторно како што е сега џабе. Добро, на крајот сме од емисијата. Во овој дел уште едно прашање. Проектот Купи куќа што го најавивте, ваше предизборно ветување беше до каде таа работа? Неколку градоначалници веќе стартуваа. Во предизборниот период со градоначалникот на Ѓорче Петров веќе презентиравме нешто. Има бројни општини кои што работат овдека. Ние како... Тоа нема да биде од владата проект? Не, тоа ќе е општински проект и треба да е општински проект. Плани пред изборите не беше ветување ваше дека владата ќе тоа купи куќа, купи стан или само купи куќа? Знаете како, не знам како да повлечеме линија. Ако е даношно ослободување, веројатно е од владата. Ако е ослободување од комунали, веројатно е од општината. Ако е нудење на земјиште по 1 евро квадрат, некаде е државно, некаде е општинско. Купи куќа, купи стан беше на владата тогаш проект. Да, ма тоаш беше и со станови, беше поврзано со кредитирањето и така натака. Не сметаме дека сега треба да стимулираме изградба на станови, сметаме дека треба да стимулираме изградба на куќи, дека тоа е начинот да се развива државата. Да, но повторувам, не можете да повлечете јасна линија кој дел од поддршката ќе е државен, кој ќе е општински. Еве, велиме дека тоа ќе го водат општините, но секако дека има многу елементи кои што се поддршка на државата. Добро, на крајот сме ќе завршиме емисијата со најавите за реконструкција и освежување во партијата и во владата. Вреди изгледа се договорија, дали ги имате официјално нивните предлози за нови? Па најавија за понеделник, кажа и премиерот, така што очекуваме до понеделник, секако после тоа премиерот како мандатар треба да ги разгледа предлозите и тој го има последниот збор и така треба да биде и така ќе е. Така што кога ќе има финално решение, премиерот ќе го тоа што се знае дека останува ист со односот на бројот на министри, тоа е јасно дека така ќе биде. Сега тие неува дека ќе прават некои промени. Бројот на министри, бројот на ресори останува ист како кога ја формиравме владата. Добро, Орхан Муртезан изгледа че излези вишок, па ќе оди амбасадор во ќе видиме стара работа. Ќе видиме, немаме сега дефинитивни одлуки. Добро, докаде длабоко ќе оди ВМРО ДПМН на конгресот во Кавадарци на 6-7 декември кога е таму? Тоа е конгрес кој што е редовен. Партијата ќе биде претседател на партијата, тоа ќе е Христијан Мицкоски, тоа е јасно. Нема да има друг кандидат? Не очекувам, а и не гледам потреба да има друг кандидат. Имаме историски резултати и минатата година на парламентарните и претседателски избори и ова година на локалните избори, така што не гледам тука простор за било што. Така што очекувам негов реизбор, а после тоа секако во рамки на партијата ќе дискутираме за
состојбите во партијата, за партиските активности и така натака. На конгресов нема да се бира нови подпредседатели, Не, тоа е нов генерален секретар, такви работи, не? Не, значи конгресот ќе избира Само председател на партијата, да. Тоа се работи кои што одат после конгресот. Централен комитет ќе изберете, па после Централен комитет, извршен комитет, подпредседатели, генерални секретари и така натака. Добро, се знае ли какава ќе биде оваа реформа кадровска во ВМРО-ДПМН или тоа само Мицкоски знае? Па мислам дека тоа е нешто што ќе се дискутира по завршувањето на конгресот. Ние генерално имаме одлични резултати, така што очекувам дека голем дел од луѓето кои што ги гледате сега ќе продолжите да ги гледате во партијата, но секако потребни се и освежување и тоа е на трепартиска дебата која што ќе ја водиме после конгресот. А во владата? Во владата тоа е прашање за премиерот како мандатар, тој ја составува владата. Ако мене ме прашувате, мислам дека владата работи одлично и Вие мислам задоволни сте како подпредседател на партијата Видете, од сите кадри на ВМРО-ДПМН? од сите секаде никојаш не може да е задоволен, но резултатот кој што го постигнавме, мислам дека многу кажува. Тоа е од една страна, од друга страна ова што успеавме да го направиме за година и пол е нешто што мислам дека е објективно гледано голем успех и дополнително мотивацијата на многу високо ниво да продолжи да се работи. Самото тоа што ние еве седиме и вечерва овдека нема ни месец дена поминато по завршување на изборите, изборуваме на волку многу теми, покажува дека енергијата е на исклучително високо ниво за да се испорача. Добро, како вице-премиер, дали сте задоволни од сите министри? Сега тука мислам најмногу новија не знам. Тоа е Особено критики има за Филков поради доцнењето на овие закони, требаше во јуни да бидат донесени. Повторувам, тоа е прашање за премиерот, но јас имам одличен однос со сите министри во владата и имаме одлична соработка на дневна основа. Добро, премиерот деновиве имаше повторно изјава за предвремени парламентарни избори, вели дека шансите се мали, но не ги исклучува да се случи тоа. Во кои околности овие мали шанси би станале големи шанси? Дали е поврзано некако со уставните измени? Не. Во политиката нема еднаш за секојаш зададени работи. Ја спомнавме Бугарија на почеток на интервјуа. Сите мислевме ќе има стабилна влада, имаат проблем со буџет, никој не знае што ќе се случи. Но генерално, ако треба да носиме суд и одлука денес, тоа е дека изборите ќе бидат редовни во 2028 година. Добро. Господин Николовски, благодарам за овој интервју. Благодарам, беше задоволство. Почитувани гледачи, тоа беше Александар Николовски, вице-премиер и министер за транспорт. Останете со Канал 5, се гледаме следниот четврток. Дојдување.